с друга останали Богът роден брат, че ги е двайца братя, Йоаким. Йоаким пък пута го, ги родил Славе Евангел, моят. Славе е внукът на дедо ми Калистрат, а моят дедо. Моят дедо, односно татко на отец Владимир, моят роден татко. И то е тая линия. Ние дедо Калистрат си го рачуваме како най-свой. Точно от тие причини, що той никога не е стъпил в брак и не оставил свой пород. Меѓутоа, неговото присуство во нашиот дом до ден денеска е многу впечатливо и живо. Тоа е, може би, најспомнуваниот човек во нашето семејство. Човек што стои како пример пред сите генерации на нашата фамилија. Јас можам тоа да го кажам за себе и за моите браќа, но верувам дека и нашите деца на исти начин го почитуваат дедо Калистрат, неговиот живот и неговото дело како и ние. Дедо ми Јоаким бил обштествено активен човек, динамичен, многу угледен, живеел и се соживувал со животот случуван во нашиот град, бил авторитетен и неговото мислење било со задоволство слушано од неговите сограѓани. Нашите по професија биле обично трговци, многу угледни и многу богати. Патувале до Руманија, Австрија. Не знам точно со што се тргувале, меѓутоа а ове како такви ги знае град. Веќе помеѓу дедо ми Калистрат и дедо ми Славе има некаква врска на онтолошки план. Се работи за две истородни природи. Меѓутоа, тој живе во едно мачно време, во времето на Балканските војни, кога нашите простори се крајно осиромашени, тој мора да замине од струга, напечал го во Америка, каде што не срекнува загадно. Бидејќи татко ми се родил во последната година од животот на дедо Славе во Америка. Нешто пред самата смрт на дедо ми Славе. Така да мојот татко практично растел без да го знае својот татко. Само со мајка му. Мајка му пак на баба ми, Стефанида, чие име јас го носам, била необично образована жена, исто толку духовна жена, што се служила со сите можни развиени јазици, кога е во прашање теолошката мисла, че старогрчкиот, рускиот, старословенскиот, ги читала најквалитетните дела на најголемите и најсветите философи на црквата и водела еден сосема монашки живот, иако живеела во урбана средина, струга во нашиот семеен дом. Баба ми Стефанида го живеела својот живот во целосна самотија, нејзин најдобар другар, пријател, и бил толку незинјот единствен син, отец Владимир. И бидејќи, веќе реков, дека таа живеја, речи си, длабоко, монашки, на крајот од својот живот посакала да прими монашки подстриг, и таа својот овоземен живот го завши како монахиња Стефанија. Така да, после дедо ми Калистрат, баба ми е вториот човек што нашето семејство го даде на православната црква во Македонија. А потоа по стапките нивни ке тргне и отец Владимир. 30 Отца и Сина, милост мира и со духом Твоим
Ima mi ko Gospodu, dostojno i pravedno jest, svijat, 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 tebe pojem, glas osmi. Otec Vladimir je rođen u 1912. Otec Vladimir je jedna krupna pojava u istorijata, u ponovata istorija na Makedonska da pravoslavna crkva, ne zato što to je učestvovao premnogo dinamično i aktivno presozdavanje to na naša ta lokalna crkva, tuku poradi njegovijot isključitelen duhoven život, ogromna ta teološka obrazovanost i pokraj to što ne pominam iz reči si iz nijedno organizirano teološko školo. Njegov univerzitet, verovali ili ne, naša ta kuća, pa što se naođa mnogo bogata biblioteka so raskošni teološki sodržini. Ta biblioteka je sozdavana blagodarenje prece povtorno na dedom i Kalistrat, ko što site pečateni patristički dela vo Rusija ili vo Grcija gi prima po primjerok za svojot manastir i po jedan primjerok za njegovijot, kako što go narekuva na jedno mjesto, jednoutroben brat Joaki. I tako ta biblioteka se sobirala, se sozdavala, potom otec Vladimir od detski denovi, od kako ja vozljubio bibliotekata i sam od se trudeo da ja bogati, i to se sučuva do den deneska. Međutim, otec Vladimir ušte kako dete, kako 9-godišno dete, što je kuriozitet, ovo što ke go soopštam je vistinski kuriozitet, već je go iščitovao, gi iščitovao delata na sveti Jovan Zlatibor. Тоа се 13 огромни томови со по неколку илјади страници. Истото тоа потоа го направил со делата на сите големи и свети философи на црквата. Така да отец Владимир располагаше со едно енциклопедиско познавање на теолошката и философската мисла на православната црква.